Еве, се наоѓате тука на нашиот најубав настан оваа година, Честитки со вино. По повод новогодишните празници се одлучивме во Кафе Бар Пијано, заедно со винарите од Македонија, од Југоисточна Македонија, од Кавадарци, од цела Македонија поточно, и од Италија, имаме присутни винари, да направиме една дегустација на вино, презентација на вина и една кратка едукација за вината, која што ќе ја добиеме од нашите стручњаци, енолози, секој од својата винарија, како и од стручни лица по гастрономија и традиција од Италија. Идејата за една ваква манифестација потекнува од меѓународното здружение, меѓународно движење Slow Food International, со седиште во Бра, во Италија. Тоа е едно меѓународно движење кое поддржува традиционална храна, ја поддржува традицијата, начинот на производство, традиционален начин на производство на храна, типични сорти на вина, ги поддржува малите луѓе, малите претпријатија, малите фирми да најдат начин да се претстават, да се презентираат и да станат познати во светот. Оваа меѓународна организација во Македонија е веќе две години. Од оваа година е веќе во југоисточниот регион на Македонија, каде што ќе се формира, италијанците велат конвивиум, тоа е еден вид здружение кое ќе биде наречено, и така ќе биде наречено Тера Долче, сладка земја, затоа што ќе се задржи пред се на традиционалните производи од овошје во овој крај, на пример, слатко од смокви, слатко од дуњи, слатко од црни патлиџани, слатко од тиква, за такви производи кои што веќе се во изумирање, да се повратат и да станат познати понатаму во светот. Така да Slow Food трага токму по овие традиционални производи кои се во исчезнување и бара начин да ги поддржи малите луѓе, обичните производители да почнат пак да произведуваат такви традиционални производи. Можам да се пофалам уште веднаш дека и покрај тоа што конвивиумот не е формиран, Slow Food на меѓународниот саем на храна и традиционални производи Тера Мадре во Торино, кој се одржа оваа година од 25 до 26 октомври, како прв производ, значи го нарекуваат президиум, прв производ од овој југоисточен крај кој ќе биде заштитен од страна на Slow Food, кој ќе помогнат они да стане познат во светот, е слаткото од диви смокви. Ајде само да прашам, што мислите за македонците, што за италијанците, кој е подобро? Насер Крот од Агенција за промоција и поддршка на туризмот. Еве, денеска сме гости во Гевгелија на промоција на дегустација на вина кои ги организира клубот на Slow Food овдека во Гевгелија. Агенцијата нормално се приклучува на сите активности кои ги има Slow Food, ги следиме заедно и учествуваме во сите манифестации кои они ги организираат, имаат максимална наша поддршка. Заедно организиравме фестивал на лебот во Скопје, денови на тиквата, учествувавме во организација на деновите на костенот кои беа во Македонски Брод и нормално самата идеја на Slow Food се шири низ цела Македонија, а гевгеличаните се веќе доста искусни во спроведување на овие идеи. Еве, беа со слаткото од диви смокви, сега се приклучуваме и на оваа активност, дегустација на вина и промоција на традиционална храна од регионот. Allora, nello specifico, beh, intanto grazie, buonasera e grazie per l'invito a essere qui questa sera. Добро вечер и благодарам за поканата да бидам овде вечерва. Io, rispetto a quello che ho detto poco fa, vorrei aggiungere una cosa importante. Сакам да додадам една важна работа покрај тоа што го реков на почетокот на Che riguarda i presidi Slow Food. А тоа се однесува на тие президиуми заштитени производи на Солфуд. Cioè quel progetto di salvaguardia e protezione dei prodotti che stanno scomparendo. Токму тие проекти, значи, на Солфуд, кои што ги заштитуваат производите, локалните, традиционалните производи кои што се Ma non solo prodotti animali, vegetali, ma anche il lavoro stesso dell'uomo e delle donne. Значи, не само самиот производ, да се заштити самиот производ, туку и работната сила, значи, луѓето да се заштити, традицијата, тоа што луѓето го работат на самата. Le generazioni passate sapevano fare tantissime cose, quelle di oggi molto di meno, purtroppo. Генерациите од порано знаеа да прават многу работи, меѓутоа денешните генерации многу помалку од тие претходни. Siamo nell'era del sapere tecnologico, nell'era di internet, ma abbiamo perso il contatto con la terra. Ние се наоѓаме во фаза на, во една модерна фаза каде што интернетот има важна улога, меѓутоа го заборавивме тоа што е основното, контактот со самата почва, со земјата. Dobbiamo recuperare questo rapporto. Ricordiamo che l'anno che sta per finire, questo è l'anno della biodiversità. Оваа година која што завршува, нели, 2010 година е годината на биодиверзитетот, токму тоа што се трудиме со Солфуд да го заштитиме. Che è fondamentale per la vita sul pianeta. Биодиверзитетот е основа за животот на планетата. E io saluto con tanto piacere il fatto che in Macedonia vi siano due nuovi presidi. И јас горд и го поздравувам тоа дека во Македонија се формираат два такви проекти, президиуми. Nati grazie all'impegno di Nada Karaivanova.